Депонии на речно корито во строго заштитено подрачје. Ниви се наводнуваат со вода со тешки метали. Што прават институциите против опасните закани за околината и за здравјето на луѓето? Индустријската депонија на Југохром не е одстранета. Депониите на Лепенец се веднаш до бунарите кои со вода го снабдуваат Скопје. Исцедокот од Вардариште загадува и после 7 години од затворањето. Гледајте, разбистри се!